Добро вечер. Стартува уште едно ново издание на емисијата Живе и здраво, која на К1 телевизија се емитува секој вторник во 19 часот. Се разбира, тоа е премиерното издание, а потоа репризното издание се емитува во својот редовен термин. Артроскопија е темата за вечерашното издание на емисијата Живе и здраво, за тоа она што представува. И се што е поврзано со артроскопијата, јас вечер ва разговарам со доцен доктор Константин Митев, хирург, травматолог од специјалната болница Филип II, која е наш постојан партнер. Доктор Митев, вие сте првпат вечерва во К1 телевизија и на Живе и здраво. Јас ве поздравувам, ви посакувам пријатна вечер и на самиот почеток благодарност за тоа што прифативте да бидете наш гост. Ви благодарам на поканата, прекрасно е студиото, се надевам дека ќе биде интересна емисија. Так, и јас исто така. На самиот почеток, што представува артроскопијата? Артроскопијата, самиот збор кажува, артрос и скопија, значи гледање во зглоб, тоа е од грчкиот термин артрос и скопе, потекнува многу одамно, од почетоците негде датираат од првите години на прошлиот век, значи уште Ричото Канудо, 1912 година и потоа 1918 се придружува и данскиот хирург Вандерхофт, кои што го воведува тоа, така наречен во тоа време, една ендоскопска направа, цистоскоп, кој што го користат за експлорација на зглобниот простор, за почеток на коленото, на кадаверите. И од таму започнуваат сите оние процедури, кои што потоа со технолошкиот и иновативниот развиток на оваа ендоскопска технологија. Доведено е денеска да ова представува еден нов поглед во диагностика и во третманот на сите зглобни повреди во човековото тело. Артроскопијата има своја тенденција на развиток, започнува само со експлорација, односно само со диагностика, со истражување или, да кажем, условно со испитување на одредени делови што се наоѓаат во зглобните простори. Денеска представува една современа процедура која што покрај диагностика во исто време служи и за третман на голем број на заболувања на зглобните структури во човековото тело. Така. Како се врши артроскопија? Артроскопијата е софистицирана процедура која што се врши низ две, еве да кажеме некогаш и три, мали пукнатини или мали отвори, така наречени портали, со големина од 4 до 6 милиметра, во кое што низ едниот отвор се влегува камерата која што е поврзана, нели, со HD монитор кој што прави оптимална HD визуализација на целиот зглобен простор во зависност од зглобот што го испитуваме, нормално сите зглобни пореметувања што ги третираме. Другиот портал или другиот отвор служи за влез или работен портал во кој што служат, семенуваат инструментите кои што служат прво за диагностика, а потоа и за третманот на заболувањата и на пореметувањата во структурата, во таа микроархитектоника, например на зглобната раскавица, на лигаментарниот, тетивниот апарат и така натаму. Битно е да се нагласи дека овие отвори, значи што се отвараат, некогаш дури не ги ни затвараме, значи одат на крајот само со еден обичен фластер или значи не е потребна дури ни хирушка сутура или конец. Така да тоа е толку минимално што предноста покрај практичноста на оваа процедура, битно е и естетската компонента, да буквално овие инцизи или овие резови на кожа после 3 до 6 месеца скоро и да не се познаваат. Така. Но за да дојдеме до тој момент, веројатно претходи некоја друга процедура. Како се диагностицира, што е она што претходно следи до самиот чин на артроскопија? Сите пациенти што доаѓаат кај нас, прво се прегледуваат нормално, анамнестички, кажуваат своите симптоми, започнува нормално клиничкиот преглед со сите клинички тестови во зависност од проблемот или зглобното пореметување. Значи, дали станува збор за клинички тестови што ги правиме за рамо, за колено, за скочен склоп и така натаму. Следат процедурите кои што се поврзани со лабораториските, со ренген диагностика и нормално најсовремената метода е магнетна резонанца, која што дава едно екзактно мапирање и диагностика на сите зглобни пореметувања, на сите зглобни промени, кои што нормално
мора да ги имаме предходно во увид за да влеземе и да започнеме интервенцијата артроскопија на соодветниот зглоб. Така. Веројатно не станува збор само за повреди на зглобовите, туку ова се врши и кога има пациентот било какво заболување. Зашто најчесто станува збор? Да, генерално групите на болести или симптоми кои што се уваат и заради кои што пациентите доаѓаат и на кои што им се вршат артроскопи, можеме да ги поделиме во две големи групи. Едната е така наречени повреди, нели, од травматска, посттравматски синдроми, додека другата се дегенеративни или така наречени хронични или возрастна група или порано познати како старечки проблеми кои што се јавуваат нели во тек на возраст, со години, хормонски дисбаланс и така натаму. Што значи дека на сите зглобни оштетување или пореметување може да се делува прво и основно секогаш со овие методи што се неинвазивни и на крајот рековме со оваа метода која што е една минимално инвазивна метода и е нели со сите своји предности многу денеска, значи искористена во светот и се надеваме натаму и иднината на целата хирургија воопшто на оваа спортска травматологија, па дури и на оваа дегенеративна, на посебно на зглобната дијагностика и третман ќе биде насочен во оваа артроскопска или минимално инвазивна хирургија. Така. Пациентите на што најчесто се жалат? Кои се зглобовите кои што најчесто страдаат? Па самиот податок дека годишно над 4 милиони артроскопии се прават во светот на коленото, кажува кој е зглобот што доминира. По нешто преку 1.500 годишно се прават на рамениот зглоб. Сите други повреди отпаѓаат на 1 милион, а тоа се на скочен зглоб, на рачен зглоб, на кол, кој што се повеќе има една значи инциденца на појава на голем број на така наречени фемороацидебуларни проблеми, кои што се повеќе се зголемува и таа артроскопија на колкот. Меѓутоа, сите овие други се во многу помал број, односно овие две водечки колено и рамена хирургија. Од вашето лично искуство, вие во, се разбира во болницата Филип II, која е возрастната група која што најчесто се обраќа кај вас и на, веројатно, колената најчесто ги работите или пак јас грешам? Возрастните групи многу зависи, значи, секогаш е поврзано, значи, има една сигнификантна корелација, значи, дали станува збор за млада популација, тогаш најмногу се повредени се коленото и рамото во зависност од спортот што овие млади атлети го обауваат. Пример, значи кај ракометарите секогаш најчесто е рамениот зглоб, кај фудбалерите нормално или кај кошаркарите многу повеќе се коленото отколку рамењата и така натаму. Битно е да се каже дека не постои, значи една јасна дистинкција кога артроскопијата, нели, во која возрастна група треба да се потребува. Многу зависи од типот на проблемот, значи дали може. Генерално ние се насочуваме да сите проблеми може да се решат со оваа минимално инвазивна хирургија, затоа што има голем број на предности кои што сигурно ќе ги напоменеме во однос на класичната стандардна хирургија. Така. А зошто, докторе, е потребна артроскопијата? Артроскопијата е потребна прво за екзактна дијагностика. Зашто? Сега ќе ви кажам, значи сите методи од овде, тоа се компјутерска томографија, магнетна резонанца, се одлични методи на визуализација. Они реално не се инвазивни, нормално компјутерот те ради X зраците што ги има, меѓутоа магнетната не е инвазивна метода. Кај нив сепак и покрај современите 1,5 Тесла, 3 Тесла, не е 100% евалуација на повредите. Односно, голем број од овие повреди што ги визуализираме за време на артроскопијата не може да се видат или не може да се, да кажеме условно со 100% сигурност да се каже за повредата ако ја споредиме магнетната резонанција и артроскопија. И второ, многу е битно што еве го нагласувам ја стандардно тактилниот момент. Значи друго е вие не можете магнетна резонанца да видите дали омекна трскавицата. Значи не може да видите некои работи квалитетот или структурата или порозноста да ја осетите како што можете за време на артроскопија. Предноста е тоа што покрај дијагностика во истиот момент кога јас ќе го дијагностицирам проблемот, дали е оштетена раскавица, дали има остеоартроза, дали има пореметување на лигаментите тивите, во ист момент може да ја направам и терапијата. Значи во ист момент правам реконструкција и вршам една терапија или соодветен третман на местото каде што е оштетен. Така. Ајде да ни објасните што е артроскопска хирургија.
А артроскопската хирургија, значи после оваа визуелизација, значи откога веќе ќе влезете во зглобот без разлика за кој зглоб станува збор, започнува во моментот кога имате вие една јасна визуелизација, тоа свето го снимате, значи буквално има портали или има делови или компартменти на места каде што мора да ги снимате. Во тие делови од овде кои што се означени како штетени, започнува артроскопската хирургија. Во зависност од тоа, пример, на пример кај коленото најчеста патологија представува менискус, значи оштетен менискус кој што за време од кога ќе го испитаме, значи откако ќе го визуализираме проблемот, може да еден дел да отстраниме, може еден дел да го исчистиме, другиот дел да му правиме така се вика реинсерција, да го споиме, да го сошиеме и така натаму. Кога станува збор за лигамент, една малце по софистицирана или посложена метода, со истата метода откако ќе го дијагностицираме проблемот, тогаш земаме лигаментот од некое друго место или некој мускул кој што го користиме како лигамент и со помошна истова минимално инвазивна техника аплицираме копчиња, штрафови, биоресорптивни кои што со тек на време се раствараат во коската и сето тоа значи се прави во истиот акт. Прилика артроскопската хирургија трае меѓу 30 и 45 минути на едноставните методи до еве да кажеме сат и 30 и сати 45 минути. Што значи дека доколку од овде имате едно добро или познавање од ова проблематика и ако добро сте усовршен во оваа ендоскопска хирургија, има одлично време и временски многу брзо, многу јасно, многу кратко да ја завршите оваа интервенција и пациентот многу брзо да се врати во нормална активност. Так. Која е предноста на овој тип хирушки интервенции во однос на класичните? Предностите може да кажеме дека се многу бројни. Прво, ќе напоменем естетски. За вас жените многу битно, нели дали ќе се познава или нема се познава. Имате класична хирургија во една рез или инцизија од преку 7 до 10 сантима. Иако сега и класичната хирургија што ја работиме, пробуваме да ја намалиме на таа да биде на некои прифатливи 5 до 6 сантиметри. Меѓутоа, од една 7 до 10 сантима, овде добивате два реза од по 4 до 6 милиметра. Втора работа, многу битно не само кожниот ефект, него вие додека влегувате внатре, значи при класичната хирургија, сите делови ниско поминувате кожа, подкожа, мускула, фација и така натаму за да стигнете до зглобниот простор, вие пробивате или правите таа дисцизија или уштетување на целото околно ткиво. За целото тоа време, додека при тегнење, манипулација, влечење, сето тоа му прави схемија или му прави компромитација на целото околно мускулно ткиво, што сето тоа се избегнува при ова хирургија. Тоа е втора работа. Битно е друго, дека за цело време во артроскопијата ние го испираме со течност, физиолошки раствор, кој што прави едно цело време, така наречен трновер на електролитите и се прави оно чистење на ние распадни продукти што зглобот со тек на години или при оштетување ги ствара и кои што прават ефект на болка. Кога имате вие испирање, додека ја за време на 30-40 минути, го испирам зглобот, значи буквално го испирате, правите една комплетна лаважа и дебридман, и сето тоа некротично ткиво го исфрлате и правите нов квалитетен внес на таа нова синовијална течност без разлика за кој зглоб се работи и апсолутно го обновувате, му правите еден рефреш на зглобот, се со цел да брзо, нели едноставно, овие сите процедури ги вратите во секојдневна нормална активност. Така. Дали може да се случи дека на некој пациент не можете да направите артроскопска хирургија, туку мора на класичен начин да се изведе? Дали е тоа возможно? Апсолутно, да. И предноста, во кој случај е тоа? Ние сите сме почнали да работиме стандардна или класична хирургија. Предноста на оваа метода, на минимално инвазивната, е нели голем број од овие предности или, да кажеме, условно подобрување што се направени, доколку не можете да го решите проблемот со оваа минимална инвазивна хирургија, ве секогаш ви стои на располагање отворената хирургија. И некогаш, нели, во некои, да кажеме, потешки случаи, кога некои работи од овде се искомпромитирани, кога се уваат некои други додатни проблеми за оваа интервенција, ние правиме конверзија и, иако мора да признам дека тоа е многу ретко, сигурно е негде околу 1% општо од сите операции, меѓутоа можно да се сврти во класична хирургија и да се продолжи операцијата по стандард. Во кој случај тоа ако пациентот има некакво друго заболување или нешто сосема трето? Секогаш има фактори кои што може да влијаат. Влијае фактор хиру, влијае фактор домак,
начин, или е фактор анестезија. Имате многу фактори кои што може да влијаат врз оценката за време на оперативниот третман, да направите вие конверзија или, нели, секогаш постојат можност да тие инструменти се скршат или да постои при манипулација да доаѓа до некое оштетување на неуроваскуларни стебла кои што ќе мора да ги отварате отворено и да ги реконструирате. Така. Кои се типови интервенции може да се изведуваат артроскопски? Тоа е едно прашање вака многу општо, многу зависи зглобот што е зафатен. Значи секој афектиран зглоб, на пример кај рамото, пример, рековме спортски повреди, тука спаѓаат оштетување на така наречена ротаторна манжетна која што го подига рамото, која што прави надворешна ротација, повреди на тетивите, на лигаментите, на зглобната капсула, многу често кај рамото се луксации, односно чести изместувања на зглобот од нормалното место, кога зглобната површина или зглобната конгруенција е нарушена. Кога станува збор за коленото, рековме тука ги спомнавме лигаменти, тетиви, мускули и така натаму. Кај скочниот зглоб најчесто од овде зглобната раскавица, таа една коска која што е главната потпора на организмот, која што на жалост многу пати е превидувана и затоа е многу битно сите овие повреди да се праќаат кај луѓе што се стручни, кои што знаат дека што све може да се јави во тој дел, затоа што не остава да на времено реагирање, на времена диагностика нема да остават трајни последици. Кај колкот моментално најчесто заболување, така наречено феморат стебуларен импиџмент, една предходница на она коксартроза класична која што се ликува на крај со вештачки колк, ако на време се види, ако на време се третира, сигурно овие последици не дека може нема 100% да го запреме или да кажеме да барем да го успориме и за да го одложиме некогаш оперативниот захват на менување на колкот за некој понатамошен период. Така. Со кои други проблеми се среќаваат пациентите, освен повредите, да ги иземеме спортските повреди? Го споменавте колкот е застапен како проблем кај вас во вашата болница? Најчесто афектирани зглобови се прашлените, односно значи рбетниот столб, тука мора да ги напоменеме, најчесто поврзани со така наречени остеопоротични скршеници, односно кога губење првенствено губење на дензитет на густината на коскената маса, прво што се одразува е местото се прашлените на рбетниот столб, тоа се најчести места каде што се крши, второ е нормално секогаш шарачниот зглоб, трето по него представува проблемите што е во колкот. Збориме од дегенеративна природа. Секогаш, значи многу зависи од фамилијарна предиспозиција, хормонален дисбаланс, обезита, значи зголемена телесна тежина, нормално фактори на остеопороза, движење, биомеханички пореметување и така натаму. Колкот сам по себе е еден феномен кој што мора да се секогаш, како и секој зглоб, мора да се гледа како една целина во биомеханика. Голем број од луѓе се жалат на колкот, мислејќи дека колкот е главната причина, меѓутоа потоа по целосен преглед, по евалуација се гледа дека проблемите доаѓаат од дрбетен столб или не знам, проблемите потекнуваат од коленото, а се пренесува, значи таа ирадирана болка или место рефлексна пренесена болка од едно на друго место, мора секогаш да се помисли кога станува збор за повредите за ова зглобни за зглобните пореметувања. Така. Можни ли се компликации? Дали може да се појават било какви компликации при артроскопија? Апсолутно. Компликации секогаш може да се појават. Значи, знаете како нас старите ментори и учители ни викаа првиот момент кога ќе го фатите скалпелот, да знаете дека компликации ќе постојат. Кој процент, тоа многу зависи од вашето знаење, многу зависи од домакинот, значи многу зависи од тоа што ќе го оперирате и нормално има една стара поговорка хирушка, вика, кај што нема индикација, има компликација. Доколку промашите од оваа индикација, сигурно нешто ќе ви се случи погрешно. Предноста на ова на артроскопијата е што компликациите се сведени на минимум и тоа 2 до 5% се оние минорни компликации. Оние големи компликации се сите испод 1%. Тоа е бројка што мислам кон која што се стреми целата и класична стандардна хирургија. Така. А какви компликации можат да се јават при класичните хирушки интервенции? Па може буквално све да ви кажам. Значи буквално може неповрзани со местото каде што го оперирате и можете на местото да се јави. Односно, секогаш може да направите оштетување или повреда на некој неуроваскуларен сплет, односно дали ќе повредите нерви, дали васкуларен сад, дали ќе оштетите мускули, све тоа зависи од вашата техника, нормално од квалитетот на хирурга што го оперира. Многу зависи од овде
како е предходно спремен пациентот. Односно, сите оперативни процедури се поврзани со ризик. Ризикот може да биде емболија, значи од местото крвни садови, коагулуми, венски, емболуци, да било каде во тек на за време на интервенцијата да запушат некој од овие, еве да кажеме, делови главни артерии или вени во пулмоналниот крветок, може да срце да настане акутно попуштање, може да настане хипертензија, хипотензија и така натаму. Буквално све па да кажеме дека секојаш треба да биде присутна, дека постои компликација која што се вика смрт. Ќе спомнам една приватна клиника многу позната во Бугарија, која што буквално беше на раб на затварање од дете која што е оперирана од една бенигна, потполно бенигна една хиперплазија, така наречена екзостозана коска, која што е нека 2 сантима, операција од 15 минути, детето почина на маса. Значи, буквално секоја интервенција има свој ризик, од до зависи од многу фактори. Така. Какво е опоравувањето после артроскопијата? Што е она што пациентот треба ли да прима некакви лекарства? Што е она што вие го препорачувате после самата интервенција? Да, таа one day surgery има огромна предност во основа на класична хирургија. Буквално е во каде што по земјите каде што бев, каде што еве да кажеме се уште често идам по неколку пати годишно. Има една голема предност што пациентите буквално ги пуштаме сегде и во Филип II од овде за 6 до 8 сата после оперативниот захват. Што значи тоа? Дека таа хоспитализација, сите можности од хоспитални инфекции, сите можности од сето тоа што го дава, сепак и болницата е перфектна и сите услови се максимално софистицирани и совршени, секогаш треба пациентот да се враќа многу брзо во нормална во домашна средина, затоа што тоа си го носи нели квалитетот и секојдневно брзо враќање во нормална активност. Е сега што е значено? Значено е да кажеме дека кај овие троскопски интервенции терапијата од овде е таблетарна, ја даваме најмногу за заштита од некои компликации што може да се јават, тоа се најчесто тромбопрофилаксија, односно да се заштитиме од некои емболи, од тромбози и така натаму. Се извинувам, ќе ве прекинам да дадеме предност на гледачот. Добро вечер. Дали се слушаме? Вака се слушаме, значи јас сум пациентка од Велес. Ќе ве молам од режија да слушаме гледачката да попуштите. Ало? Ало? Дали се слушаме? Се слушаме, да. Значи вака, значи јас сум... Ве слушаме, да, ве слушам. Да. Јас сум од Велес. Оперирана сум од Бекерова циста како дете и по 20 години пак ми се појави. Значи имав за 1 месец 2 интервенции. Сум задоволна, докторот Кире Марковски ме оперираш во Велес. Ама сега осетам тука ке коската болки напред ке капачет. Ќе ве замолам што ќе ми кажете, што ќе ми предложите. Дали го разбравте проблемот, да, докторе? Ви благодарам за јавувањето. Повелете. Бекерова циста или така наречена поплителна циста се јавува нели во било кој период од животот, нели мора да кажеме сега. После ова нели не баш многу јасно прашање. Мора да кажеме кога е оперирана, на која возраст, како е оперирана, со кои методи, што е претходно аплицирано, дали има некои придружни повреди. Јас начелно ќе кажам дека најдобро пациентите што имаат вакви проблеми, кои што веќе се еднаш или два пати оперирани, а се уште чувствуваат, според тоа што го разбравме, дека повторно се јавува некоја оттеклина од задна страна, дека може да се повторува процесот, најдобро да дојдат, значи кај нас, да направиме една комплетна диагностика. Значи прво секогаш после вакви
рецидиви или да кажеме повторни интервенции, секогаш треба да се биде многу предпазлив, затоа што не е или едноставно да влегувате негде каде што е веќе така наречена или ревизија на оперативната интервенција, да се види дали станува збор за истиот проблем, дали е некоја асоцирана или придружна лезија што се наоѓа блиску до проблемот каде што е, или според мене најбитно да се види дали е решен проблемот уште при првиот пат, дали оваа повреда, значи најчесто оштетување на здобната раскавица која што потикнува затварање на тој простор или несоодветно отварање или евакуација на таа синовијална течност, која што со тек на време се формира, си дава една капсула, еден затворен простор од кој што не може да се евакуира и тоа доаѓа само до негово зголемување и доаѓа до потешкоти при нормално виткање и исправање на ногата, болки, неможност за полугодење или стоење и така натаму, што значи дека првенствено мора да се јави тука, да направиме прво еден клинички преглед, па да направиме соодветни диагностики и потоа да се одлучиме што понатаму. Инаку сигурно операцијата била направена, меѓутоа со тек на време, нели можело и во тек на овие години да се повторил процесот, независно од операцијата, може да било некој друг процес, може да е некоја придружна лезија, така на тому апсолутно треба да дојде да се јави да го решиме проблемот. Јас се надевам дека гледачката е задоволна од одговорот. Докторе, да продолжиме со опоравувањето кај пациентите? Да, значи, најбитно е да се прави таа фаст-трак рехабилитација. Значи, после, веднаш после оперативниот третман, одма започнуваме со рехабилитација. И тоа ние користиме артромот или такви наречени артрокинетикс. Тоа се посебни направи кои што многу брзо влегуваат и ја враќаат комплетната флексија и екстензија, односно виткање и исправање на коленото или движење во рамото. Се прават сите можни, еве да кажеме условно физиотерапевски или тие рехабилитациони процедури со цел за тие 7, 10, 12 дена да пациентот брзо се рехабилитира за да се врати мускулатурата кој што учествува во движењето и во обавувањето на нормалната здобна функција. Предноста е огромна затоа што пациентот веднаш после операцијата може брзо да стане. Голем број од овие пациенти веќе некои од нив за 6 до 8 сата се врати и на работа. Но зависи нормално секогаш од анестезијата, доколку станува збор за општа или за потенцирана локална една работа, кога станува збор за спинална, ќе мора тие пациенти да почекаат тие 12 или 14 часа, меѓутоа многу брзо се враќаат на работа и многу брзо ги обавуваат потоа зглобната функција. Секогаш треба да се нагласи дека зависи од наода што ќе го најдете. Доколку имате дефект на раскавици и треба временски да се пополни, не можете вие против природа, треба сигурно да чекате 3 до 5 недели за да таа раскавица, да си добија свој квалитет, да го пополни тоа раскавично ткиво, со цел да се вратите во нормална функција. Така. Еве да се вратиме на проблемот кој што го спомена гледачката. Можно ли е да има некаков друг проблем, независно од тоа што е направен оперативниот зафат на тој дел од ногата или раката, абсолютно, како да. И да е? Секогаш може да постојат придружни повреди. Секогаш. Вие треба да знаете, не е секогаш проблемот, нели затоа постојат во светот има една дефиниција на хирургијата е работа која што нели е динамична категорија и вие во тек, значи кога оперирате некого на 8 или на 10 години, тие лигаменти, тие тетиви се во една друга состојба, со друг квалитет, со друг состав на колаген и така натаму и така натаму. Веќе на 14 до 16 години може да се случи дека тоа што сте го правиле тогаш, во овие услови на поголема висина, тежина, оптеретување, баланс, друг биомеханички, нема да го издржи соодветното оптеретување, тој зглоб. Поради тоа, за да ја опоравите таа комплетна таа зглобна функција, може ке треба повторно, може ке треба некоја повреда или тогаш, во тој момент што не била толку значена, значи што не правила таков проблем, со тек на времето, поради оптеретување, хормонски дисбаланс, тежина и така натаму, да се појави како главна причина за некоја друга болка која што е во близина на повредата или на оперираното место. Секогаш треба да знаете колку и да оперирате вие сигурно сте чуле дека ожиља која направите вие никогаш тоа да се менува со едно ткиво кое што најбрзо зараснува, меѓутоа тоа не е од истиот квалитет како што е здравото ткиво. Затоа ние секогаш се стремиме да го доближиме или барем тоа што оштетување да биде минимално со цел да не ја наруши таа конкуренција на таа зглобна површина, односно да биде зглобната функција комплетна. Така. Ајде малку за спортските повреди да проговориме. Што е она што најчесто вие се среќавате во вашата пракса, а со поврзано со спортските повреди? Најчесто од спортските повреди, да кажеме, условно се поврзани или корелирани со недобро загревање или недобар ангажман или недобар лош тренинг процес. Тука имаме многу дилеми или многу расправи со тренерите во спортските клубови.
Затоа што неспремни пациенти или да кажем условно спортисти стануваат брзо пациенти кај нас, а затоа што влегување во терен, значи без комплетен баланс на мускулатура, лигаменти, тетиви или несоодветна јачина на мускул, а преземање на напори екстремни спортистите има буквално лоши, еве да кажеме, услови за работа, а они тренираат секој ден, значи тренираат во лоши услови, терените од овде, сега ќе ви кажам на еден конгрес, од овде имаш една цела сесија за од енглески хирурзи кои што се занимава само со длабочината или квалитетот на тревата или на земјата на која што фудбалерите играат и се гледа дека од висината на тревата, од квалитетот на наводнувањето, од дренажата на водата, колку почесто има повреди, во кој дел на Англија, како е споредено со Шпанија, за нас нели тоа не постои, ние воопште не знаеме на што играат. Тоа е прва работа. Второ е битно дека сето тоа е сведено буквално софистицирани методите што они ги анализираат, покажуваат дека условите се многу битни, тренажниот процес е многу битен, нормално секогаш и треба да знаете кога да прекинете. Чи голем број од играчи што доаѓаат кај нас што се повредуваат, не излегуваат одма, него или на наговор на тренер можеш да издржиш ти да продолжиш уште малку и ги влошуваат повредите што биле примарни и стануваат потоа проблеми кои што доаѓаат покасно, несоодветно третирани и доведуваат до еден хроницитет. Знаете дека хроничен проблем многу тешко се лекува. Кога е акутен можете брзо да му влијаете, брзо да го лудат и брзо да го реинтегрирате или да го вратите реституција од интегру. Се понатаму е веќе преминува во една хронична фаза која што многу тешко го враќате вие во овој примарен квалитет на ова ткиво претходно што било афектирано. Така. Од вашата пракса имате вие работено со спортистиве? Многу, да. Така. Значи бев доктор и на кошакашка и на фудбалски, на тимови, на секогаш имаме или соработка со нив, се трудиме од овде колку што можеме, значи затоа сакаме се во сите клубови да се воведат и нутриционисти, да се воведат луѓе што си за превентивна медицина, да луѓе што се занимаваат комплетно со спортска медицина претходно, меѓутоа тоа е многу тешко. Кај нас има едно размислување дека најбитно е нели да излезе да се заврши, чекаме сите резултати од него. Значи сосема различно е во земја, сите што биле надвор знаат колку се тие спортисти битни за развој, за дипломатија и за амбасадори на светот и треба реално и ние така да се однесуваме со нив. Кај нас е тоа све сведено аматерски, све се сведува на лични постапки, на самостојно читање, прашување, храна, истегнување, секој сам си ги обавува тренажниот процес и тоа е многу тешко и реално тешко се контролира. Така. Веројатно на тоа се должи самиот успех, нели на самите. Да, па затоа сите првенства ги гледаме на телевизија, најверојатно затоа што и така и ќе продолжи, затоа што како и за света таму сме и во спорт. Што е она што вие ќе го препорачате еве конкретно за спортистите, а потоа ќе проговориме и за луѓето кои што не се занимаваат со спорт. Најбитно за све е да луѓето се движат. Ја на сите им кажувам дека движењето е живот, животот е движење. Дали ќе возите велосипед, дали ќе се движите пешки, дали ќе се качувате по планина, најбитно е како за стресот, зборам психолошкиот, така и стрес на организмот, го нарушувате или ги појачувате мускулоскелетниот баланс само со движење. Исхраната е изузетно битна, движењето, активности, вежби секојдневно. Сите ова што го гледате на телевизија, познати звезди или Лопез или Мадона и се добри и се добра форма затоа што вежбаат. Основата на све мускулатурата е тоа што го носи телото. Пример за коленото, квадрицепс, така наречено четвороглавиот мускул. Доколку го имате јак и во добра кондиција, со добар тонус, добра цврстина, со добра контрактилност, вие дури и да имате лоша зглобна површина, дури да имате и некои внатрешни нарушувања, микроархитектоника, овој четвор мускул, ако е добро спремен, тој буквално ќе го покрене тој систем, ќе го задржи, ќе го стегне и вие нема да осеќате никакви проблеми, ќе се бидете активни 100%. Така. Дали спортистите, ако не се придржуваат кон ова што вие го кажавте, може би многу скоро ќе завршат својата спортска кариера порано отколку што би требало? Тоа сигурно. Битно е да знаете, сега моментално има некои, значи буквално спортисти од сите, ние ги прегледуваме спортисти од U12, значи од 12, 14, 16 годишна па до А селекции. Голем број од нив и самите спортисти се некритични према себе. Второ,
и тренерите од овде, значи ги со стегачи, со ортози, со некои примарни, нели прирачни ортози, ги третираат самостојно, без стручен надзор, без соодветна евалуација, има голем број превидени повреди што не се снимани на магнет, на компјутер, на овие пософистицирани методи и буквално со некои обични клинички наодот се третираат и они навлегуваат во една фаза кога потоа многу тешко или се жалат на болки, или имаат чести отоци, или имаат ограничена зглобна функција што нормално потоа им се одрази во тек на спортската активност. А специјалната болница Филип II важи за институција која што се грижи за подигнување на свеста на граѓаните за собственото здравје. Тоа е и нашата мисија, се разбира во емисијава, што е она што вие би го порачале да еве до нашите гледачи за поквалитетен живот. Па ја прво да кажам дека не само Филип II, значи целото здравство од овде, сите доктори се борат и се грижат за здравјето на пациентите. Овде има една феноменална или одлична или многу стручна екипа по сите и во државни и во приватни болници. Условите се разликуваат сигурно, меѓутоа и таму сега има подобрување нормално на условите, има нова технологија која што се внесува таму. Сите ние се трудиме да биде здравјето на сите луѓе, на целата популација на едно повисоко ниво. Мора да нагласам дека сепак треба нели да бидат овие емисии кои што ги правите вие да бидат многу позастапени него сериите што ги гледаат оти од овие сигурно ќе дознаат нешто што ќе ги заинтересира, ќе ги однесат на право место, ќе ги упатиме на некое место кај што они би можеле да си го еве да кажеме решат својот проблем, Али најбитно тука се матичните лекари, тука се луѓето до нив и треба почесто да ги посетуваат. Нема страв, има премногу добра екипа, значи има луѓе што стварно си ја знаат својата работа и не треба тоа да се избегне да се иде на некои нестручни лица, некои местачи, тегначи, не знам, луѓе кои што апсолутно не може да гарантираме за нив какво, еве да кажеме, медицинско или здравствено образование или едукација поседуваат. Кога се тука околу нив, треба почесто соодветно и да се препратат и секојаш да бидат препратени на соодветно место. Најбитно е да ги видат овие, конкретно збориме спортски повреди, дегенерации, раскавици, оштетувања, лигаменти, тетиви, луѓе кои што се занимаваат со таа работа. Значи, ако се на време препратени, ако на време го детектираме проблемот, по големите влошувања на зглобниот систем ќе бидат превенирани, побрзо ќе се врати нормалната функција на сите зглобови и ќе бидат генерално здравјето на повисок ниво. Доктора, јас ви благодарам што одвоивте време и бевте гостин во Живе здраво на К1 телевизија. Благодарам и на вас за поканата. Почитувани, тоа беше се за вечерашното издание на емисијата Живе здраво. Јас ве поздравувам и ви посакувам, се разбира, многу здравје и до следното издание.